дочекан од поддржувачи за кои тврдеше дека спонтано се собрале поранешниот бугарски премиер и лидер на ГЕРБ, Бојко Борисов, утринава се појави во Генералниот директорат на бугарската полиција, каде беше повикан да даде исказ. Сепак, патот до полициската зграда му го попречи неидентификувана жена со статив со која дојдоа до рап на инцидент. Според бугарската полиција, жената најпрво се представила како новинарка од руски медиуми, за потоа да биде утврдено дека се работи за личност од Белорусија. А само брзата интервенција на полицијата ја спасила од јавен линч од симпатизерите на ГЕРБ. По исказот, Борисов сепак не откри детали за што бил повикан, но додаде дека се работи за настани од пред 13 години. Со стик, Централната избирателна комисија, којато желањето си нешто да му унижава вчера, ме остави депутат. Само че като депутат не могат да ме викнат тук. И затова посред нощи смениха решението. Изключително професионално отношение на колегите. И за съжаление и по трите сигнала, където давах сведения, всичките са за, че някой нещо чул, че някой, когато правил крос, нещо говорил и от това са от 2009 до 2012 година. Заплаха, че някой ще го яме. Партијата на Борисов заврши втора на изборите минатата недела, лидерот на ГЕРБ порача дека нема да го поддржи кабинетот предложен од победничката Има таков народ на шоуменот Слави Трифонов. Сега чекор се очекува од бугарскиот председател Румен Радев, кој го именуваше составот на привремената влада. Но веќе четврти ден по изборите, тој се нема појавен во јавноста.